Општина Штип за прв пат ќе доделува пригодни подароци за секој новороденче кој е семејство со социјален ризик. Согласно програмата за социјална, детска и здравствена заштита, со оваа акција Општината сака да им излезе во пресрет на овие семејства, со тоа што ќе им ги обезбеди најнеопходните средства по добивањето на приновата. За добивање на социјален пакет, барање може да понесат сите семејства, кои во текот на 2014-та ќе имаа новороденче и се со постојано место на живење во Општина Штип. Граѓаните треба да поднесат, значи, до Општина Штип барање за добивање на подарок за новороденче, а потоа треба да поднесат потврда од Центарот за социјални работи дека лицето е корисник на социјална парична помош, фотокопија од лична карта или друг документ со кој се идентификува податоците за мајката дека е жител на Општина Штип и извод од матичната книга на родените за новороденче. Социјални пакети за новороденчиња ќе се доделуваат во текот на целата година, заклучно со 31 декември 2014 година.